Скромен економски раст, ниско ниво на конкурентност и недоволна вклученост во меѓународните синџири на набавки. Ова се само дел од проблемите детектирани на барање на председателот Пендаровски, поради кои државата со години стагнира. Во 2020 година околу 21,8% од населението живеело под прагот на сиромаштијата, што е двојно повисоко споредено со просекот на ЕУ. Корупцијата, клиентелизмот и сивата економија не следат практично од независноста. Сегашниот развој е еколошки неодржлив, социјално неинклузивен, регионално неизбалансиран, енергетски ранлив. Закочените европски интеграции доведуваат до чести политички кризи, поляризација во општеството и партизација на институциите. Сето ова, продолжи Пендаровски, директно влијае врз растот на БДП, врз платите и врз животниот стандард на граѓаните, особено младите кои масовно се иселуваат. Документот кој е создаден преку широки консултации со економски експерти и над 60 организации и поединци од граѓанските здруженија, стопанските комори, академската заедница, медиумските и младинските организации, содржи 4 приоритети и 166 препораки. На прво место е економскиот раст. Првиот приоритет е забрзан економски раст. Тоа подразбира зголемување на продуктивноста, подигнување на конкурентноста на економијата, масивно вложување во иновации и технолошки развој, нови домашни и странски инвестиции, намалување на сивата економија и формирање на флексибилен и динамичен пазар на трудот. Меѓу приоритетите се и заштитата на животната средина на ниво на европскиот просек, редефинирана енергетска политика, забрзување на дигиталната трансформација и образованието, младите и инклузивниот развој. Пендаровски очекува оваа рамка да биде вградена во деталната национална стратегија за развој во следните 20 години, што ја изработува владата и на тој начин да биде гаранција за континуитетот на секторските политики, независно од идните промени на политичките гарнитури на власт.